Почитувани, добар ден. Денеска во студиото на Слободна ТВ и во просториите на Слободен Печат имаме интересен гостин кој се надевам и вашето внимание ќе го привлече. Аналитичар, пријател и предсе познавач на состојбите во регионот, во Македонија, меѓутоа и пошироко. Денес во нашето студио е предсе генерал, професор, доктор Методи Хаджиенев. Добар ден. Добар ден. Ви благодарам предсе на вашето присуство. Професоре, се знаеме и приватно, меѓутоа и соработуваме и професионално. Во периодот што следеше, разменивме неколку видови на теми кои што, нели, се интересни предсе за нас, меѓутоа и за граѓаните. Во следниот период од неколку минути би сакале да продискутираме на актуелности кои што верувам дека и домашната јавност ги интригира. Тоа меѓу другото се случувањата, нели, во Украина, домашната обрамбена индустрија, регионот и случувањата пред се во Европа и во нашето пошироко во пошироко обкружување. На почетокот едно прашање. Трката со вооружување очигледно дека не запира. Дали е тоа во регионот на Балканот, преку соседот Србија, Хрватска, меѓутоа и помалите држави, надвор од случувањето со Украина, забрзано инвестират во својата одбрана и во модернизирање на своите воени системи. Деновија бевме сведоци на еден поголем проект кој што беше споменат од Министерката за одбрана Славјанка Петровска, каде што таа на својот Facebook профил ги сподели и информациите дека македонската армија по подолг период пристигна испорака на лесни оклопни возила. Што добивме, генерале, од овие возила? Добро, здраво прво на сите гледачи на телевизијата и на вашиот медиум. Значи, накратко, овие возила се бе повеќе од необходно за вооружените сили, но и за целиот одбранен систем, бидејќи во подолг период, изминатите години, такви набавки не беа направени и затоа на тој начин со ова се направи сериозен искок или отскок во однос на градење на капацитетот и мобилноста на армиските припадници, односно на дел од одбранбениот систем. Иако често кај нас се мешаат работиве, се смета дека само армијата е одбранен систем, што е катастрофално и многу погрешно. Сега, што значи тоа за нас? Тоа значи дека истите тие се набавени со цел пред се да служат на одредена доктрина, која доктрина треба да го подржи тој капацитет кој што силите треба да го испорачаат. Во исто време, со таквите, да кажем, возила, вие често пати не купувате само директно како од продавница да си купите еден артикл, туку купувате еден пакет или сет на работи кои што ве следуваат, а кои што некош не се директно видливи, како што е, например, влијанието и ова како се вика партнерството, односно земјата од кај што сте го купили. Точно, тоа. На тој начин, мислам дека целиот проект е добар за нас и дека генерално се вклопува во целата визија и идеја за колективниот систем на безбедност и колективно практицирање на обраната. Во тој контекст сметам дека овде не би требало да се застане, затоа што рачунајте дека ние 20 години немаме направено системска набавка на градење на капацитетите. Зошто во овој момент тоа се прави? Ако имаме во предвид дека, нели, имаме економска криза, имаме се уште последиците од пандемијата и оние затегања кои што ги имавме економски кон државата и општо во светот, сите ремени на буџетите на државите малте не се намалија. Зошто во овој момент се прави некоја ваква одстапка, која што е преголем залаг секако и за нашиот буџет, меѓутоа и за граѓаните? Зошто се набавуваат во овој момент? Прво, мора да кажеме дека
Ова не представува исклучок од целата приказна, значи овој проект е планиран нешто пред да настапи и оваа криза и пред да се случат овие и ковид пандемијата и така натаму и така натаму, значи истата е проект кој што е наназад планиран со самиот со самите пристапни преговори во НАТО, односно и MAP процесите, значи се планирани. Точно сега кога е одредено и кој е одреден и како е одредено е експост факто направено, но кој дури одредбата на возилата, значи пред да настапи кризата, значи се одредени како такви. Значи приказната е почната многу претходно. Не се согласувам со фактот дека во услови кога е ваква криза, значи вие треба сега да ставите на штедење од причина што самата ескалација во Украина покажа дека градењето на капацитетите не може да ги направите преку ноќ. Тоа денес украинците можат најдобро да ви го кажат, но она што можеме да видиме може и заспаната Европа, ако сакам така да кажам, така. Да го каже, бидејќи гледаме и од она што го испорачуваат во Украина, прво имате арсенал кој што е многу застарен, неодржуван, изваден од магазини и така натаму и така натаму. Зошто е битно ова? Така. Да потенцираме дека времето на комодитетот, на либералната доминација, во која либералниот свет, значи после крајот, распадот на комунизмот, имаше доминација и беше еден, да кажем, еден оптимистички период во кој што, нели, софт пауер, така начината мека моќ ја настапува цивилниот сектор, кој што се битни елементи за одржливоста на демократијата, на некој начин ми се чини дека се премногу развија и отидува во еден друг, во еден екстрем, во кој вложувањето во безбедносните капацитети и градењето на одбрамените капацитети беа ставени во втор или да не кажам трет план. Проблемот со ваквите системи, зошто велам дека е проблем, не за нас, не генерално во светот и за сите демократии, е во тоа што вие преку ноќ не можете да изградите тие капацитети. Точно. Тоа бара перманентно вложување и на ова може би е и добар wake-up call или повик за будење, во кој што ќе каже дека доколку паметно сме работеле и град, системски сме инвестирали и сме градале, сега немало да имаме вокава дупка или вокав процес во процесот на набавките во одбраната. Генерале, би сакал веднаш до нас и сликите малте на која што ги објави и Министерката и Министерството за образование, за одбрана, се гледаат возила, меѓутоа од лаички, што можеме да им објасниме на граѓаните за какви услови овие може да се користат и што би заменили тие? Или тоа е една надградба на сегашните оклопни возила кои што се застарени и рокот на нивното одржување, ајде да не кажеме просечно на 20 години така натаму. Каде овие можеме да ги користиме? Значи, возила. Како што реков, набавката на вакви нови возила и одлуката се набават вакви возила не е донесена само заради тоа што не се допаѓа, бидејќи вие имате многу возила кои што се, да кажем, ако ги гледате изолирано, че ако не ги гледате во еден системски прицеп, може би ќе бидат со многу подобри карактеристики, поевтини, поекономични и така натаму. Како што реков, кога правите ваква набавка се прави во еден системски пристап, добро. Што е кој пакетот кој што вие го добивате со него? Што второ... добивме ние од овој пакетот? Од она што еве како новинар кој што ги следи овие работи, меѓутоа граѓаните гледаат возила кои што се унифицирани малтене. Дали можеме ние некаква модификација да се направи со партнерот од каде што се набавено во овој случај? Апсолутно, постојат такви договори во кои што вие модификациите ги правите во зависност од тоа какви огнени системи ќе наградите на нив. Дали ќе наставите артилериски огнени системи, дали ќе наставите радарски системи и така натаму. Генерално со ова ние во суштина ја зголемуваме маневрабилноста, подвижноста на армијата и пак сега во контекст на она системска набавка, значи како што реков, вие всушност станувате компатибилни со оние со кои што членувате, а тоа е со НАТО сојузниците, да можете да извршувате маневари, да можете да извршувате заеднички операции. Овие возила се релативно нови возила. Како концепт се развиени во 2006 година или прв пат се појавени 2005 година, 2006 година. Така, ова е некоја замена на оние традиционални американски хамери. Значи, идејата, или они се, да кажеме, некоја си средно решение, бидејќи пред нив излегува од истата фирма, излегува возила кои што
како се вика, беа наменети за заштита од минско експлозивни средства и беа тие наменски, посебно за војната во Афганистан, во Ирак, бидејќи има, да кажеме, повеќе реактивна политика, која што е одраз на либерализмот, и тоа не е само проблем кај нас, а тоа беше резултат на големи број на жртви кои што се појавија заради доктрината и тактиката која применија тогашните герилци, ајде да кажеме, или бунтовници. За да дадат одговор, они ги произведува тие тешки гломазни возила и се виде дека со нив, да, вие добивате заштита, меѓутоа губите маневрабилност. Заради тоа, како среден, некој си средно решение, беа произведени овие возила, кои што, всушност, во голема мерка го надминуваат капацитетот на заштита на традиционалните оклопни хами, но далеку се поманеврабилни и можете да направите побрз маневр, односно да стигнете од точка А до точка Б или пак да извршите одредена операција многу побрзо и многу полесно. Уште едно прашање на оваа тема, па потоа ќе се префрлиме на поширокиот регион и случувањето во Украина. Во однос на конкретните возила, Министерството за одбрана според договорот нели со САД за стратешко партнерство треба да набави уште, ми се чини, десетина страйкер оклопни возила, меѓутоа тие се со поголем капацитет. Ти имат друга намена, така е, тие се... Ми интересира, генерале, дали со овие набавки земјите од регионот, меѓутоа и Македонија, оние кои што се членки на НАТО Алијансата, се обидуваат постепено да го отфрлат своето руско или советско оружје за кое што малтене ние се држиме повеќе години, како нели, наследство и од поранешната република, или е ова некоја директива, условно кажано, дека треба стрикно западно оружје да се купува? Чивак, да расчистиме некои балоци кои што се многу битни за граѓаните, бидејќи гледам дека ги обтеретуваат и ги обременуваат. Такви директиви не ви постојат. Постои потреба, значи ви изразувате принципи, изразувате приоритети, изразувате... како се вика, сето тоа го ставате во функција на принципите на војување, така. И на крај треба да развиете доктрина во кој што вие ќе треба да дадете одговор, за да можете да ја на крајот на денот испарачате политичката волја, бидејќи воените сили, да не забораваме, работат во функција на политиката. Е сега, ако тоа го направите и ако видите дека Русија во изминатите 15 до 20 години ги одзеде сертификатите буквално за сите, речи си за сите, индустрии, одбранбени индустрии кои што можат да ги одржуваат и да ви ги сертифицираат, односно кои идете да ги одржувате возилата, да ви дадат гаранција дека тоа што го ставиле, посебно тука се осетливи воздухопловните летала или она што во западни светски, не само наш проблем, него и на другите, целиот на цела источна Европа, централна и источна Европа има сериозен проблем со ова. Затоа сега Полска, ако забележавте, побрза да ги испорача сите тенкови М72, за сметка на тоа добија, они уште во 2014 година има еден проект во кој што бара начин како да ги како да извршат етапна замена за и да е на тој начин оттргнат зависноста од Русија, да кажеме во смисла на одржувањето и во смисла на давање на резервни дела, бидејќи тие го имаат монопол. Е сега. Значи тоа автоматски само по себе зборува дека со ова, затоа реков, ние не купуваме само возила како возила, не го купуваме цел еден пакет. Тој пакет има абстрактни компоненти, кои што не можеме во прв момент да ги извидите и да ги измерите, но има и материјални компоненти кои што се тука, а тоа е дека се современи возила, дека се прво нова генерација на возила, последен, например, ги користат Америка, но и некои други држави земја. Белгија има најавено, има Црна Гора, рече дека ќе набавија исто така, значи има низа држави сега да не навлегуваме, значи, во... Меѓутоа, значи, се селектирани и на кој е извршено доста тестирања, значи тие се произведени во еден системски процес. Тој системски процес треба да подржува одреден тип на војување кој што се базира врз база на маневр и е наменет за лесни пешадиски единици. Тоа е, да кажеме, директната, најнепосредната или најпростата, наједноставната работа за овие возила. Она што друго купувате вие автоматски сега, стратешки пресекувате зависност од било какви, некакви си потенцијални инфлуенсери или потенцијални непријатели, се стандардизирате, на тој начин го мобилизирате процесот на техники и процедури кои што ќе ги користите, кои што ќе ги употребувате и на крајот на денот, ова е многу битно,
која ќе, бидејќи сега тоа им се јава проблем на украинците, веќе кој ќе имате, може би ќе имате еден куп арсенал и тоа ќе за супер вака. Имаме вакви, имаме разновредност и така натаму. Но кој ќе треба логистички да ги снабдите вие тие возила, ќе треба да направите набавка на делови, набавка на... Бидејќи рачунете дека сите тие возила имаат своја употреба. Тоа е исто како јасно, нашите да. Возила. Ако не ги одржувате возилата, и тука имаме ние проблем. На изминатите години... Проблемот? Конкретно за околу одржувањето. Имаме... Па проблемот во одржувањето е кај нас во изминатите години до оваа набавка се се праеше некако ако ни даде некој често да не почасти нешто. И второ е од тоа самото по себе покажува дека може би имаме во политичката мудрост во изминатиот период постоел сериозен вакуум, а тоа е да сериозно пристапи кон градењето на капацитетите во овој дел. Значи ставањето на страна бидејќи да тоа чини. Меѓутоа вие не можете да ја сметате набавката на или градењето на капацитетите безбедности не може да ги сметате во директен трошок, како што ги сметате, не знам, ако идете да купите леп или да купите набавка и така натаму. Тој капацитет има малце поинаква димензија. Уште подобра, ако вие развиете наменска индустрија, вие може би ќе успеете да го стимулирате и другите мали бизнеси да работат, кои што ќе им треба таа наменска индустрија да работат. Затоа велам, ова е цела наука, значи не е толку тоа едноставно и многу е лошо кога од крајно ултралиберален аспект ќе огледате вие тоа, кај што ќе заборавите на некои си принципи, но и пред, некои предпоставки ќе ви паднат у вода. Тоа е дека сите ќе бидат добри и дека сите ќе сакат мирно да ги решаваат споровите. Так. Тука би сакал малце да ја прошириме сликата на случувањата. Важно беше да се спомене нели набавката на овие оклопни возила, како што рековте и сами дека и ќе подобри мобилноста на армијата, ќе ги подобри условите за соработка со армиите и во алијансата наша лична. Тука би сакам малку да се прошириме и да малтене да отидеме на бојните полишта случувања во Украина. На мапата, генерале, се последните информации од воената состава во Украина. Лево од нас е мапа која е од 26.7. последните случувања. Изворот секако е битен да се спомене, бидејќи нели, ако се гледаат информациите кои доаѓаат од Русија, од руската страна, руската војска малтене е стигната до Киев. Од друга страна, ако ги гледаме информациите од западниот свет или од либералниот, како што милувате да кажувате, случувањата се во источниот дел, односно бојните поли, се во Лугански Донецк. Ме интересира како еве конкретно каде се одвиваат нападите. Лево од нас, како што веќе споменав, русите во Одеса веќе го обоиле полето. Додолку, ако се земе картата на Институтот за војна, Американскиот институт за војна, нели, кој што малте не го користит и информациите од украинската страна, се гледа дека збиднувањата се десно, односно се во Миколаев и Запорожје, најголемите нели, случки. На кого треба да му веруваме? Па добро, ја овака би рекол, за да бидеме до крај коректни, значи најдобро е да ги споите двете мапи и некаде средина да најдете, нема заеднички се затеки, ја најдете средината. Која е разликата меѓу двете мапи? Значи едната е во првиот дел имате секаде каде што всушност Русиве имаат сили и каде што действуваат. Тоа значи Одеса, значи и покрај договорот кој што го склучија сега нели и ова, значи изврши ракетни напади за врз Одеса, што пак предизвика лавина реакција дека еве Русиве не се стојат на збор, што до некаде и е точно. Од друга страна, западнава мапа, значи ова на Институтот за војна е точно, бидејќи тоа е територија на која имаат ефективна контрола русите. На другите немаат ефективна контрола, они имаат операции, изведуваат операции, да. Не имаат ефективна... Точно, да, имаат напади со високо прецизни ракетни системи, меѓутоа контролата... Нема... Така е. На тој начин, ако одите по логиката на руската, тогаш би требало Украина да ги прикаже многу по-десно да бидат, значи многу по-на исток операциве, затоа што они во последен, значи во последниве неколку денови или седмици, две седмици, да кажеме со користењето на овие високомобилни прецизни артилериски системи, веќе извршија сериозни напади, сериозни проблеми, дадоа сериозни удари на логистиката на Русија. Сведоци сме дека Одеса во последната седмица се гранатира жестоко. Тука се нападите и на, нели, на пристаништата. Имаат ли
Русите, народски кажано, доволно сила да го зазема твој геостратешки град во Црното море на украинците? Значи, ко збориме доволно сила, ако ја гледаме Русија као Русија и она со што тие го, да кажеме, оперираат во овој дел, значи, ако гледаме од таа компонента, би рекле дека тоа нема да оди баш така едноставно и толку лесно. Затоа што жилавоста на украинскиот отпор се докажа до сега во поеќе на врата. Тука има многу нели дилеми дали навистина се Русија се толку слаби, толку се јаки така натаму. Внимавајте дека не можете да направите релативна компарација, соодветна компарација, бидејќи не станува збор за исти боишта. Прво, второ, не станува збор за исти капацитети и трето, внимавајте дека украинците не се сами, толку цело време, значи имаат и совет и овој како се вика и сериозна достава, ако можам да кажам, на западно оружје и помош. Сега дали можат Русиве тоа едноставно, значи видовме дека не можат и би било сега некоректно да кажеме да они тоа ќе го направат преку ноќ, затоа што не идат баш така работиве. Пошто видовме дека излегува и многу недостатоци во рамките на самиот начин на операции во Русија. Внимавајте дека они сега имаат неколку адаптации извршија и едните и другите на доктрината, што со што всушност покажуваат и едните и другите флексибилност, која што е исклучително тешка да се адаптирате во време на војна. Значи да се адаптирате во време на војна, да применувате, односно да менувате доктрина, да менувате тактика. Тоа на неколку наврати бевме сведоци дека се соочуваат русите со такви проблеми на боиштата. Точно, тоа е точно. Значи на почетокот они пробаа со така наречено ешелонско војување, многу го крстија тоа дека е блицкриг, на тоа ешелонско, тоа е пенетрација. Може ли тоа малце да се пообясни за граѓани? Што тоа точно значи? Точно значи дека Русиве се подпираа на или имаа предпоставка дека набрзо ќе навлезат во, ќе пенетрираат на територијата и од таму подоцна ќе почнат да го шират или да ги обкружуваат, да ги прават тие џебови кои што со кои што всушност ќе да ги заземат клучните градови, клучните точки, да всушност воспостават контрола над информациите, да започнат со дезинформација или психолошки операции и компанија преку која ќе постојат да го омекнуваат моралот и онаму каде што ќе треба да действуваат со сурова сила и сурова мак. Ситуацијата на теренот го... Тоа не се случи. Не се случи. Сурна митот за дочекани... руската моќна армија до некаде, односно за... Внимавајте и со тоа. Проблемот е што целата грешка или целата лоша предпоставка која што има русите е дека прво, ќе имаат брзи успеси и второ, не очекуваат дека ретроградните операции кои што ги направи како се вика украинската армија, ќе бидат со маневари со удар. Значи, тие очекуваат дека тие само наставно ќе се повечат исто како што се случи со 2014 година, значи со Крим, земањето на Крим, дека ти едноставно ќе се предадат. Тоа не се случи. Па тогаш, што... која е логиката со 120.000 армија, како што велат во моментов во кој што располага, односно се вршила специјална операција, да се во која поголем дел е логистика позадина и борбени трупи да се освои малтене 45 милионска Украина? Па добро, тоа е предпоставката која што оние имале дека од тие 45 милиони, значи прво пола ќе бидат разочарани, а другата една третина ќе биде за Русија, другите ќе има некаков си отпор на кој што они сметале дека со тие 120.000 луѓе кои што ги пратија, дека ќе завршат работа. Тоа е првата предпоставка. Втората предпоставка е дека ова го прават многу внимателно, бидејќи знаат дека секој чекор ќе се следи и дека нема да запрат овде, туку дека ќе следат нови следни чекори, следни овој како се вика операции кои што ќе бидат далеку по сериозни од ова. Тоа е втората предпоставка. Дали очекувате дека овие операции, нели, ќе се продолжат и во текот на зимата и дека оваа војна ќе отиде во недоглед? Јас мислам дека може би со овој интензитет нема да траат операциите, дека ќе има намалување на борбениот ритм, дека ќе има намалување на темпото, е сигурно. Тоа пред се ќе зависи и од логистиката, ќе зависи од временските услови, дефинитивно. Но во голема мерка сметам дека операциите околу Источна Украина ќе траат. Зошто? Затоа што барем за сега, Украина не е спремна да даде дел од територијата. Предлозите на стара Европа да тоа дека можеби Украина ќе треба да размисли нешто да истрагува, пред се од Германија, од Франција се отфрлат. Очигледно англосаксонците имаат своја друга визија во таа приказна на западната страна, кај што со Централна и Источна Европа заедно со северно европските земји и балтичките земји имаат идеја да Русија ја премине другата страна, во кој што сега кај Америка имаме различни сигнали. Еден дел
еден дел, значи пред се републиканското крило смета дека треба да се дадат некакви си отстапки, додека постојат и така речено тврдо крило кој што смета дека се што што мислите, не се... кои се вашите проценки на крајот на преговорите или на почеток на преговорите, веќе русите преговара во за пристаништата или за протокот на житото и на отварање на пристаништата за извоз на жито. Таму има друга приказна. Тоа не е повеќе за Украина на мената, туку повеќе да не ги огладни другите каде што сака да има сфера. Внимавајте со тоа, мена регионот страда ако нема жито, Африка добар дел, значи подолу малце од мена и Блискиот исток. Mm-hmm. И они сега тука сакат да купат доминација бидејќи преку неа планираат со таквата, да кажеме, лојалност или пријателство кој што треба да го направат, тие купуваат друго. Ја купуваат амортизација дека што треба да направат од санкциите со испораката на газ и со испораката на гориво. Така да, војната не е само со употребата на сила. Значи, војната се води на 4 инструменти. Имате информација и дезинформација и оно што го гледаме. Економската војна е многу битна. И дипломатската. Оному каде што ќе направите нови сојузништва, бидејќи сето тоа кој ќе го ставите во еден систем и во една синхронизирана рамка, треба да ви го поддржи и она на крај, она каде што физички вие ќе треба да го направите, а тоа е употребата на сила, да го ефектуирате. Сега прашањето е дали идејата на вистина на Путин ќе запре овде, додека не ги доби оно што го сака, или едноставно ќе продолжи понатаму. Тоа е едното прашање, второто прашање е дали Западот ќе се помири со тоа дека Путин навистина ќе ја отцепи Источна Украина и ќе треба нешто да преговара и после тоа ќе се обидува да менаџира или едноставно нема да се помири се дека нема види руската војска покриена надвор од, односно повлечена надвор од границите на Украина. Колку е возможно тоа остава? Многу тешко, многу тешко. И сето тоа, заради сето тоа, јас сметам дека можеби ќе има намалување на темпото на операциите заради временските услови, може би, но дека ќе дојде до крај на војната, нема да дојде. Дури и ако има примири, внимавајте, у моментов, тоа најмногу му одговара на Путин. Затоа што, ако сега... Бидејќи... Дали мислите дека, нели споменавте примери, тој му одговара на Путин, дали мислите дека е истрошена или уморна на руската војска во овој момент, а веќе информациите на украинското разузнување, воено разузнување, ГРУ, тврди дека руската војска веќе го потрошила од 50 до 60% од своите резерви на прецизни проектили. Оние ракети кои што нели секојдневно се гранатираат воените цели во Украина. Дали мислите дека руската војска е навистина истрошена, како што велат овие украински извори, или имаме... Ако збориме за делот кој што е вклучен во специјалната воена операција според Русија, инаку генерално, меѓународно правно, класична инвазија и агресија, дефинитивно, тој дел на руското воено моќ кој што е таму, е истрошен, бидејќи веќе 5 месеци имате операции кои што многу дел, значи имаат огромни загуби, што во материјална техника, но и во човечки животи, и дека таму е потребно зановување, односно освежување. Фактот дека Русија почнуваат сега да бараат алтернативи, како да ја зачуваат домашната стабилност со тоа да не кажат дека ќе прават мобилизација, туку дека се уште се во специјално, бидејќи имаат и они некакви си ограничувања. Значи, Путин колку и да е... се уште специјална операција. Во Русија се е специјална операција. Тоа автоматски согласно нивното законодавство значи дека он мобилизација не може да направи. Точно така. Тоа значи дека се што може да прави... Дали може да очекуваме Русија во наредниот период да ја објави и војна, каде што и легитимно после тоа, по тоа би можела да регрутира или да мобилизира? Мислам дека тоа ќе дојде во некој од поодамни фази, ако веќе пропаднат одредени работи, кој што се уште, за кој што сметам се уште дека не е дојдено до таму, бидејќи Русија па во друга страна, како што покажа Украина воена жиловост, покажа економска жиловост, во кој што видовме дека санкциите не функционираат баш така како што многу од западни медиуми форсираат, милуваат да кажат дека се истрошени и така натаму. Да, ова логиката е дезинформација, информација. Во неколку наврати кажав дека логиката на која се базира руската економија не е на supply and demand, како што е либералната логика. Малце поинако функционираат работите таму. Ја не сум економски експерт, меѓутоа има сериозни анализи кои што доаѓаат повторно од западна проминенција и кои што укажуваат на тоа дека не се баш така ефективни санкциите, дека има нешто друго и токму ова сега што го зборам и договорот кој што он сега го потпиша да покаже дека е волен, се според мене сигнали дека на Путин сега во овој момент му одговара да има примирие. Еве зошто. Тоа ќе му даде можност да ги освежи силите, ако има примирие. Второ, ќе започне кампања на
во деловите кај што има, значи кај што е освоено на соцрвена, ќе он ќе започне кампања на менување, асимилација на населението. Значи тоа се механизми кои што ќе започнат да ги прават. Се што е украинско ќе биде променето, ќе се затврстат, дури ќе бидат организирани и најверојатно референдуми, да сето тоа. Да, она е слика класична која така, што ја гледавме досега во источните делови, буквално, Крим. Се со цел да го ефектуира, бидејќи потоа се што ќе почне ќе биде од оваа линија. Тоа ќе се заборави, освен ако не направи нешто како во Нагорно Карабах, да блицкрик операција направите, да го заземете овој како се вика територијално, географски, да ја заземете таа територија која што ви е освоена, па сега наново да преговараме, сега да преговараме. Значи, ме разбирате, затоа сметам дека сега на Путин со самиот сигнал со Одеса и така натаму покажува дека најмногу му одговара тоа. Тоа го знаат, да кажеме, западните поддржувачи и посебно англосаксонското крило, и заради тоа се решија пред две недели така, и покрај воздржаноста да ги испорачаат овие системи, затоа што, внимавајте, овие системи кои што ги испорачаа, многу малку се, тоа се некаде од 8 до 12 според евиденцијата кој што можете се да се види, имаат огромен ефект тактички до сега, оперативен, треба да провериме што би значило тоа, но можат многу брзо да прераснат во стратешки ефекти доколку русите не направат нешто сериозно, реконструкција на начин на кој што ја организираат логистиката. Бидејќи концептот на логистичко обезбедување кај Русија е страшно централизиран. Они имаат генерален проблем со таа централизација, каде што пониските ешелони на командување оние на теренот немаат право на одлучување, туку се мора да одлучи највисоката команда и заради тоа гледаме и малце чудно гинење на голем број на високи офицери. Точно, деновите сме сведоци на разместување во оние разузнавачки служби во Руската Федерација. Тука би сакал исто едно прашање, малтене да ви поставам околу вашата последна колумна, нели, која излезе и во Слободен печат. Вие тамо велите дека едно од главните игри на трону, условно кажано, дека ќе биде кое што може да донесе не пресврт, меѓутоа нови моменти во воените случувања во Украина и она западна помош на вооружје што е добива во Украина. Колку можат овие американски високопрецизни ракетни системи како HIMARS да донесат некои поместувања на боиштата? Значи, во контекст на оно што претходно го почнав, ако вие не адаптирате тактиката, како што русите го направиат, значи, например, они ја сменија тактиката на действување и го развија тој нивниот руски модел на војување преку артилерија и кратка мала пешадија, со што значително го намалија губитокот и ги зајакна аргументите дома, дека, по суштина, газат и мелат. И заради тоа и одеа и по-споро, да кажеме, во освојувањето на теренот. Ако не адаптирате тактика, значи, овие HIMARS системи може да бидат сериозен проблем за Русија, бидејќи они нема, тие се тешки за лоцирање, тешко можете да ги најдете, да ги понајдете, тешко за да би можеле да ги уништите. Не дека не се уништливи и така натаму, ама тешки заради тоа што имаат поинаква фреквенција прво на која действуваат. И сега проблемот е од друга страна, тоа ќе го зборуваме во наредната колумна, каде што всушност овие HIMARS системи имаат своја ограничување. Тоа ограничување. Што е точно, кое е нивното ограничување? Прво ограничување тоа што пак сега да не бидам само лошо сватен, е повторно доказ дека работите не може да ги изградите преку ноќ. Америка има ограничен број на вакви системи и на број на ракети кои што можат да бидат испалени со нив. Ако имате вие ограничување во тоа, тогаш, бидејќи проценките според Центарот на Нова Америка, човек кој што работел директно во снабдувањето на Министерството за одбрана на САД или DOD, се дека САД има од 1000 до 3000 вакви проектели. Истите се отфрлени како програма од самиот Пентагон, бидејќи во глобалната војна против тероризмот, тоа е проблемот и кај нас со набавката на оружје, да се вратиме. Значи, немате закана реална во апсолутен либерализам, пак ќе кажам, нема ништо страшно и ништо лошо во тоа, него велам само да не се оди до апсолутност, бидејќи предпоставките дека сега нема да ни се деси ништо, е што ако ви се деси утре? Вие капацитетот не може да го изградите. И сега едно од воздржаноста е таа, значи сериозен логистички проблем. Втората воздржаност е она која Бајден неколку пати ја нагласи дека они не сакаат да испровоцираат директен. Меѓутоа гледаме испорака преку сојузниците и западните сојузници, нели, на алијансата, испорака секојдневна на
оружје или помош на Киев? Тоа оружје дефинитивно, значи, доколку русите сега, например, успеат да го пресрнат конвоја, тоа ќе биде легитимна воена цел заради тоа што даваат подршка. Меѓутоа, тоа оружје нема капацитет да ја смени сликата на теренот. За сега. Зошто? Тенковите кои што им ги дадува шпанците се застарени од германско потекло, се застарени, не се реновирани, извадени се од магазин. Зашто? Колку украинците се способни сега тоа да ги користат? Тоа сакам сега да го кажам. Следно, ајде да не наблегуваме или да не ги критикуваме сега, да не излезе само дека нели даваме критика која што едноставно тоа е, морам да кажам дека оваа војна или ова се овој процес ги фати заспани сите. Меѓутоа, втората работа, вие кој ќе потенцирате, вие треба да изградите капацитет. Значи, еден химнас систем го обслужуваат 4 луѓи. Ама тоа е само да го употребите, тоа е како да го користите, да земете, да го облечете дреса и да трчате. Сега, не е само да купите дрес за играчот да трча на теренот. Тој треба да може да има, да трча, може да... Така е, значи, еден куп пари треба да вложите пред он да даде гол. За да може да даде гол, значи треба, ние сега го гледаме делот само кај што он дава гол и го купува дресот. Купил дрес, сега, додека да дојде од тоа, тоа е оној айсбергот или оно што ние гледаме под самата тамраз, а тоа е целото градење, целиот напор кој што треба вие да го постигнете, за да можете да дојдете до тој ефект. Или Усейн Болт, или кој и да е сега, значи за да може да постигнете тие рекорди. На граѓаните, така, на гледачите, тека... За да може да разберат дека за тоа лежи сериозно градење на капацитети, дека треба време, дека за да можете да ги користите тие системи ви треба одржување, луѓе кои што ќе се обучат да знаат да ги одржуваат, луѓе кои што ќе се обучат да знаат правилно да ги користат и на крај постои и една друга, нели, овој како се вика дилема, а тоа е дека ако сте до крај демократ и либерал, значи вие ќе треба да внимавате да не заврши тоа оружје во туѓи раце, бидејќи конфликтот е ситуација во која бевме дека вакви некои набавки оружје или помош во Афганистан, на Блискиот исток, неретко, односно честопати завршува и на спротивната страна. Регионот беше вклучен во еден цел скандал на испорака на такви оружја, каде што и европски земји и Србија беше директно вклучено во сменување на сертификатите на оружјето и испорака на терористички организации. Се надевам тоа ќе оставиме за некои од следните емисии, следните ваши гостувања, како наш постојан или аналитичар и на случувањето од Украина. Сосема на крајот, генерале, која е вашата проценка? Колку може да трае оваа специјална операција? Јас мислам дека операцијата ќе трае, специјална операција или инвазијата ќе трае, како што реков, и дека ќе не очекува долга зима, пред се, и многу тешка зима. Посебно за земјите кои што не успеале да изградат други капацитети или алтернативи, или кои што во кризниот менеджмент имаат залутани играчи, лидери кои што може би се супер експерти во областата, ама немаат искуство од менеджирање на кризи или работа, односно водство во кризи. Се надевам тие некои од следните теми ќе бидат токму овие сега што ги посочивте. Ви благодарам уште еднашка за вашето гостување. На гледачите на Слободна ТВ им посакувам пријатен ден и следно видување со нашиот постојан гостин, односно аналитичар генерал Методи Хаджијанев. Ви благодарам.